Министерството за образование не попушта и покрај апелите на Сонки до турската фела учениците првите две недели наставата да ја следат од дома. Сепак на 1 февруари учениците ќе го почнат второто полугодие со физичко присуство. Од МОН велат дека одлуките се носат врз основа на препораки од Комисијата за заразни болести, земајки ги предвид на соките на УНИЦЕФ. Министерот за здравство Беким Сали денеска посочи дека епидемиолошката состојба не е загрижувачка, а најави дека повторно ќе се прави случаен скриник на учениците. Од Сонг велат дека ќе ја почитуваат одлуката на Министерството, а доколку ситуацијата со новозаразени ескалира, од синдикатот велат дека жестоко ќе реагираат и ќе ја прекинат наставата. Ако ние цениме дека условите за работа се надвор од стандардите, тогаш ќе реагираме и тоа жестоко ќе реагираме. Во спротно, доколку све реков во грешка, доколку се одвива наставата согласно сите протоколи што се пропишани, без посериозни или воопшто да има прекршување на законот, тогаш во ред ќе биде. Меѓутоа, доколку нема услови за работа, апсолутно можеме да донесеме одлука дека ја прекинуваме наставата, затоа што условите за работа не се такви како што е пропишано со закон. Апели да се преиспита одлуката за настава со физичко присуство изминатиот период испратија и повеќе доктори. Во регионот пак властите се одлучија за комбинирана настава, па така во соседна Србија на школо ќе одат учениците од прво до четврто одделение, додека останатите ќе следат комбинирано поделени во две групи. И Бугарија се одлучи за комбинирана настава со тоа што според мерките во областите каде инфекциите со новозаразени надминат 500 случаи, училиштата таму ќе треба да го прекинат физичкото присуство. Во Хрватска пак децата ќе учат од училишни клупи, но со обврска да се тестираат секој понеделник.